Во името на Господ, Семилосниот, Милостивиот. Ова е книга чии стихови се усовршени, а потоа разјаснети од мудриот и сезнајниот. Само Господ да го обожувате, јас сум ви од него пратен, за да опоменувам и радосни вести да ви кажувам. Од Господарот свој прошка да барате и да се покаете, а тој ќе ви даде до смртниот час убаво да проживеете и на секој крепосен заслужена награда ќе му даде. А ако грбот го свртите, па јас на вистина се плашам за вас од страдањето на големиот ден. На Господ ќе му се вратите, а тој може се. Ете, тие своите гради ги вртат, со желба од него да се скријат, а и кога во рубото своје се замотуваат, тој го знае тоа што го кријат и тоа што го покажуваат. Тој на вистина ги знае мислите сечи. На земјата нема нито едно живо существо, а Господ да не го храни. Тој знае каде кое ќе живее и каде погребано ќе биде. Сето тоа го има во јасната книга. Тој во шест временски периоди небесата и земјата ги создаде, а неговиот престол беше над водата. За да ви искуша кој од вас подобро ќе постапи, ако ти кажеш, по смртта на вистина ќе бидете оживеани. Неверниците сигурно ќе кажат, ова не е ништо друго, освен очигледна измама. Ако ние казната до одреден рок им ја одложиме, тие сигурно ќе кажат, зошто ја задржува? А оној ден кога ќе им дојде, нема да биде од нив остранета и од сите страни ќе бидат обкружени со тоа што го исмејуваа. Ако на човекот нашата милост му ја пружиме, а потоа му ја ускратиме, тој паѓа во очај и станува неблагодарник. А ако го обсипеме со благодати по неволјата која го снашла, тој сигурно ќе рече, неволите ме напуштија, тој е навистина само бендисан и горделив. А само трпеливите и тие што прават добри дела ги чека прошка и награда голема. Ти немој ништо да пропучиш од тоа што ти се објавува, што ги мачи градите твои, за тие да не кажат зошто немој испратено некакво богатство или зошто со него не дошол ангел. Твое е да опоменуваш, а за се само Господ се грижи. Зарем тие да велат за Куранот, Мухамед го измислува. Кажи му Мухамеде, па направете вие 10 слични на Куранот, измислени поглавја, и кого сакате од тие во кои покрај Господ верувате, на помош викнете, ако е вистина тоа што го тврдите. А ако не ви се одзвијат, тогаш знајте дека тој се објавува само со Господово знаење и дека нема друг Бог освен него, па дали сте муслимани? На тие што го сакаат животот на овој свет и убавините негови, ние ќе им ги дадеме плодовите на нивниот труд, и на него нема ништо да им се ускрати. Нив на оној свет само оган ќе ги гори, таму нема да имаат никаква награда за тоа што на земјата го правеле и залудно ќе им биде се што направиле. Зарем тој што го сака само овој свет е како тој на кого му е јасно кој е Господарот негов, на што се надоврзува и Куранот како сведок негов, и уште пред него книгата Мојсеева, упат свој милост, тоа се тие кои веруваат во неа, а тие групации кои го негираат, окнот престојовиштето ќе им биде, затоа ти никако немој да се сомневаш во него, тој е стварно вистина од Господарот твој, но мноштвото луѓе не сакаат да веруваат. Има ли понеправедено тој што за Господ измислува лаги? Тие пред Господарот твој ќе бидат донесени, а сведоците ќе речат, овие измислувале лаги за Господарот свој. Господовото проклесво нека ги стигне злосторниците, кои од Господовиот пат одвраќаат и за погрешен го прикажуваат. Тие ни во оној свет не веруваат. Тие на земјата не можат на Господ да му избегаат, ниту пак освен Господ друг заштитник да имаат. На нив страдањето ќе им биде повеќе кратно, затоа што не сакаат ни да чујат, ништо било да видат. Тие сами себе си се упропастија, а нема да ги има ниту тие кои ги измислуваа. Тие на оној свет сосема ќе бидат изгубени. Тие што ќе веруваат и што добри дела ќе прават и кои на Господарот свој ќе му бидат верни, ќе бидат жители на рајот и во него вечно ќе останат. Ова се два вида како слепи и глуви, и како тој што гледа и слуша, а можат ли да се споредат, па зошто не размислите?